Загаден воздух во домот, кои се најголемите загадувачи во вашиот стан? Воздухот во станот често може да биде понездрав од надворешниот, бидејќи загадувачите се акумулираат во затворен простор. Главни извори на загадување. Иако внатрешните извори се проблем, големо количество загадување влегува во станот преку прозорците и вентилацијата. Надворешни загадувачи, особено ПМ честички, ситни лебдечки честички од издувни гасови, индустрија, ложишта и чад, азотни оксиди и сулфур диоксид. Готвење. Печењето и пржењето создаваат ситни ПМ честички и други загадувачи. Готвењето на гасен шпорет ослободува и азот диоксид. Греење и пушење. Пушењето и греењето со печки на дрва, јаглен или пелети спаѓаат во значајни загадувачи на воздухот во домот. Хемикалии од домаќинството. Многу предмети во домаќинството испуштаат формалдехид и хемикалии. Средствата за чистење се полни со амонијак и хлор. Акумулирани загадувачи. Прашината и бактериите што се собираат во килимите, постелнината и мебелот го загадуваат воздухот. Мувлата ослободува спори во воздухот. Штетни се и влакната од домашните миленици и поленот, што го влошува квалитетот на воздухот. Како да се намали загадувањето? Редовното проветрување е клучно за одржување на хигиената на воздухот во станот. Проветрување, кратко и интензивно отворање на прозорците 5 до 10 минути неколку пати дневно. Аспиратори, користете аспиратор во кујната и во бањата. Апарати, користете пречистувачи на воздух со јаглени филтри и, ако е потребно, одвлажнувач. Чистење, избегнувајте силни хемикалии и освежувачи. За чистење с повеќе користете природни алтернативи како што се оцет и сода бикарбона. Посен колач со тиква, едноставен и вкусен. Ова е рецепт за брз и лесен посен колач со тиква. Состојки. Рендана тиква, една чаша, 200 милилитри. Шеќер, една чаша. Сечкани ореви, една чаша. Брашно, две чаши. Сода бикарбона, една лажичка. Цимет, 5 грама. Ванила, една кесичка. Масло, една чаша. Брусница, 50 грама. За украсување, џем, сечкани ореви и цимет, по избор. Подготовка. Загревање. Рерната загрејте ја на 180 степени Целзиусови. Мешање. Во вангла измешајте ги сите состојки. Смесата истурете ја во калап за леп на кој сте ставиле хартија за печење. Печење. Печете отприлика 40-тина минути. Украсување. Кога ќе го извадите, веднаш премачкајте го со вашиот омилен џем. Наросете го со цимет и ореви и оставете го добро да се излади пред да го сечете. На здравје!